12. септември, празникот на Обштина Могила, тоа е денот на основањето на Обштина Могила, секако со донесувањето на законот за територијална поделба на Република Македонија во 1996 година, тогаш се формира и Обштина Могила. 12. септември е одбран како ден на Обштината. Значи, сите оние кои што еве поминале низ органите на Обштината Могила како членови на Советите, како градоначалци на поранешната Обштина Добрушево, така ќе ги вклучиме, значи, председатели на местни заедници, и она што е секако најзначајно, ова вечер, значи денес ни беше гостин поглаварот на Македонската Плавоставна Црква господин Стефан. Значи, како и секоја година, се доделуваат награди и признанија, тоа е она така определено и со статутот на Обштината. Ова година беше предвидено и планирано на најдобрите ученици кои што се ги имаат прогласено основните училишта во состав на Обштината Могила, т.е. три основни училишта, на тројца ученици, најдобри ученици им беа доделени пригодни награди, значи паричен износ, како поттик е тоа за понатамошно, значи, продолжување со образованието.